Помина една година откако ВМРО-ДПМНЕ најави формирање на Министерство за социјална политика, демографија и млади, но наместо резултати, младите добија уште едно големо разочарување. Наместо функционална институција што ќе ги слуша, ќе ги вклучува и ќе им служи, добија уште една нефункционална испостава на власта на ВМРО-ДПМНЕ. Ништо од ветените промени, ништо од системските решенија. Само бирократија, хаос и игнорирање на младите и нивните потреби. Со оваа влада, бројот на локални младински совети опаѓа. Стратегиите за млади изостануваат. Младинските центри се речиси заборавени. Ова не е само институционален застој. Ова е намерно маргинализирање на младите во оваа држава. После една година власт на ВМРО-ДПМНЕ, младите во Македонија живеат се потешко и се полошо. Ги бројат парите од месец за месец и се почесто го гледаат спасот надвор од државата. СДСМ се приклучува на барањата на младинскиот граѓански сектор и јавно повикуваме на итно преземање на надлежностите од Агенцијата за млади и спорт согласно законските одредби. Бараме активна поддршка и отпочнување на процесите за воспоставување на Националното собрание за млади и Националното советодавно тело. Бараме прекин на праксата на селективни, партиски и нетранспарентни процеси за номинација на младински претставници. Младите не се статистика и младите не се алатка за пиар. Младите се иднината на оваа земја, а таа иднина со односот на оваа власт се губи секој ден.